Хотел Босна. Хотелот Босна е граден во 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, градба на големиот Керем Паша, познат бил по својот црвен салон, пердината и килимите. Изгоре во пожар далечната 1936 година, комплетно рушен во 50-тите години за потребата на големи народни плоштади. Локација на сам широк со кај кружните клупи пред Домот на културата. Ески џамија, Сингур Чауш Беј ја подигна првата џамија во Битола далечната 1435 година. Тоа беше првата и најстарата џамија на Балканот, уништена со динамит во 1956 година од страна на тогашните власти, позната како Сингур Чауш џамија, Ески џамија, Атик или Солак џамија. Локација сегашни згради на улицата Иван Милутиновиќ спроти Јавор Стоковната. Камен мост. Камениот мост во Битола до пред 40 на години беше голема знаменитост и убавина на битолчани со својот стар стил на градба и како единствен таков последен останат камен мост во градот, уништен во 70-тите со покривањето на коритото на реката Курделец и нејзино асфалтирање. Пекмес пазар, локација помеѓу Саат Кулата и Јени џамија, пазар составен од дуќани градени во половината на 16 век од страна на Мехмет Ефенди Кадија, кој ги поседувал сите дуќани заедно со Јени џамија во Пекмес пазар. Пазар каде се продавал мед, пекмес, сладки, благи работи и друго. Уништен со динамит во 50-тите години од 20-тиот век за потребите на големи народни плоштади. Црвена и бела касарна, изградени во 1837, односно 1844 година. Црвена касарна била грандиозен објект во кој можело да се сместат 8 баталјони војска. Градена од крушевчанецот Стојан Везенков, кој за добро изведената работа во 1845 година бил одликуван со сабија од султанот и бил назначен за званичен турски архитект. Тука во нив биле стационирани околу 30.000 војници. Локација сегашен парк, шеталиште и дел од новата касарна, уништена темелно низ Првата и Втората светска војна. Стар театар, стариот театар во Битола бил на местото пред сегашниот Дом на култура на плоштадот Гоце Делчев. Првобитното решение беше наводно темелно реновирање и во негово продолжение да следи Домот на културата, кој никогаш не се примени. Изграден од Абдул Керем Паша на почетокот на 20-тиот век, наместо од стари турски гробишта и покрај големите негодувања на локалното турско население, рушен во 1980 година. Еврејска синагога, Илкал Дила Хавра, некогашна еврејска синагога, една од 9 синагоги кои преживеале во Битола. Репрезентативен објект кој преживеал до пред 20 на години, рушен крајот на 80-тите години од 20-тиот век. Сегашни адвокатски канцеларии во близина на базистенот, познати како Аврата во Битола. Реката Курделец. Реката Курделец или Курделес извира од Баба планина. Денеска на незиното старо корито се наоѓа улицата Солунска. Според некои податоци тоа е направено во 70-тите години од минатиот век. Била спојна две реки. Понекогаш знаела и многу да збесни и да ги однеси дрвите мовчиња кои биле десетина на број. Имено доаѓа од Курдере на турски, што значи волчји поток. Уште во турско за време на големите и студени зими во Битола, волците од Пелистерот во потрага за храна слегувале по неа долу во градот. Во последно време, поради повеќето геризи и сливови во неа од страна на канализациите на битолските куќи, се ширела неподнослива ареја, зашто денес мислиме дека се би било уредено како што треба и Битола би имала уште една убавина која ќе носеше свежина со неа. Грандиозниот лустер во офицерски, донесен во Битола далечната 1972 година и е составен од делови од два лустера. Лустерот беше сместен на првиот кат во свечената сала. Тежок бил над 700 килограми до 1 тон. Направен е од стакло, кристал и од месинг. Лустерот имал 176 светилки и давал впечаток на галакција. Оставен сам на милост и немилост, уништен август 2016 година.